финалето влегуваме почитувани со Велес, бидејќи рековме дека и таму скайповски ќе се поврземе со градоначалникот Колев. Велес можеби не централно градот, меѓутоа околината на Велес беше со поплави. Градоначалник, доколку се слушаме, добро дојдовте во студио 10. Дали го имаме градоначалникот Марко Колев на скайповска линија? Добар ден. Се слушаме? Јас се слушам вас, да. И јас ве слушам, уште да ве видам и ќе биде се во ред да се гледаме. Градоначалник, каква е ситуацијата во Велес? Ова е второ невреме ве фати негде пред Делчевско до пред 2-3 недели ако не се лажам. Исто така имаше поплави. Каква е сега ситуацијата? Па добро, за еден месец две сериозни невремиња во Велес. Пред 3 недели со помал интензитет, но она што се случи синоќа во рок од 10 минути направи сериозни проблеми во градот. Како што кажавте и вие, најпогодена е приградската населба Превалец, каде што има сериозно штетување на патната инфраструктура, водовод, канализацијата, но има и неколку куќи кои што се поплавени, поточно под румските домови, првите спратови се под вода. Јас уште синоќа заедно со службите испаднав на терен. Денеска веќе се санираат наносите од песок, као, наноси од дрва, наноси од камења. Работи и комуналното предпријатие водовод и канализација. Работат и неколку фирми кои што ги има ангажирано на општината за чистување на овие наноси. Така да се надевам дека во текот на денот ќе можат на лева страна од Превалец граѓаните да може да се пристапат до своите домови, да биде тоа и чистено и сперено, фактички канализацијата да биде одзатната, за да може да се продолжи со нормален живот. Пресметки, бидејќи пред вас разговаравме со градоначалникот на Кривопаланка, таму исто е драматична ситуацијата, иако медијски не е експланирана и е многу подраматична, има одсечени села, имаат и кризен штаб формирано, имате ли вие проценки на штетите направено, како и што е, колкави се штетите или доправа ќе се утврдуваат? Не би зборувал сега конкретно за штетите, заради тоа што доправа треба да се утврдуваат, ние имаме и комисија која што ќе се испаде на терен, но на што можам да го кажам дека една улица целосно треба да се реконструира, таа е главната улица во левиот дел на Превалец, таа е некаде околу 200 метри, но има, како што кажав и предходно, оштетување на фекалната атмосферската канализација во тој дел на нашиот град, но не е само тоа, имаме неколку улици во град кои што се оштетени. Дали се слушаме? Јас ве слушам, градоначалник. Да. Значи, пред 3 недели имаше оштетување на улицата Љубенска, но вчера дополнително оштетување се случи. Поголем дел од асфалтот е веќе кренат, не е во функција одреден дел на таа улица. Извршиме санација, но во наредниот период и целосна реконструкција. Проблем ни прави улицата Орце Мартинов, која со Коцки, но имаме сериозни проблеми во Прцорек, Костурница, во високите делови нашиот град, имаме проблеми на Којник, така да конфигурацијата на нашиот град е така да се сливаат водите на две улици и ни прават сериозни проблеми. Имате ли апел за Велешани? Прво, каква е ситуацијата во моментот? Дали има дождови или е посмирена? Бидејќи во Паланка имало дождови континуирано. Како е во Велес? Сега во моментот нема дождови, но пред пола час имаше дождови во поголем дел на нашиот град. Не беа тоа интензивни, но сепак се врнеше. Значи, ако врне со нормални количини не би требало да направи проблем, но верувајте, вчера се спои земјата и небото, огромни количини на дожд падна во Велес и направи сериозен проблем. Апел за Велешани, градоначалник, да не се крева паника, бидејќи по невремето во Кавадарци на социјалните мрежи има фотографии од Дросован, каде состојбата исто така алармантна. Од комуналното предпријатие информираа дека дежурни екипи се на терен на ОП и повикаа граѓаните да не креваат паника, да останат мирни. Некои посебни критични точки во Велес има во однос смисла на одрони? Според моите информации нема одрони. Можам да кажам дека Велес некако изминативе
10 до 15 години редовно е зафатен, може не секоја година, но има вакви случаи да големи количини на дожд наврнат и направат сериозен проблем, така да ние имаме дежурни екипи и во општина, и во комуналното предпријатие. Дежурните екипи се нон-стоп на терен и од територијалната противопожарна единица во ВВС, така да нема место за паника. Си го знаеме нашиот град и ги решаваме проблемите од час во час. Добро, неопходна ќе биде помош од државата? Финансиска? Секогаш поддршката од централната власт е добра дојдена, но мислам дека ова можеме и ние сами да си го средиме. Заради тоа што кажав, превалец е погоден, тука имаме план и програма што треба да направиме, додека овие две клучни улици во наредниот период со поддршка и на Светска банка ќе бидат целосно реконструирани. Значи, Орце Мартинов би треба да биде реконструирана за некаде од 15 на дена, а Любен Весов е во фаза на тендериране. Фактички треба да избереме фирма за да можеме да ги реконструираме овие две улици. Така да, тоа е тоа што можам да го кажам. Добро. Градоначалник, благодарен што бевте во Студио 10. Најавите какви ви се, механизацијата предпоставам ви е на терен. Следите и вие хидрометеоролошки временски прогнози што и како, како ви се најавите, бидејќи некако во многу брз период ве фатија две поплави. Најавите се дека и вечерва тима врнежи, са дали ќе бидат обилни или необилни, тоа не може никој да каже да предвиди, но целата механизација мислам дека од две или од три фирми кои што ја имаат се веќе на терен, заради тоа што имаме склучено ние договори за користење на механизација за вакви екстремни случувања. Така, благодарам што бевте во Студио 10 и ви посакувам, како да кажам, мирно време, што повеќе, ајде, нека дојде сонце, нека завршат до дождовите. Со се молим и на сонце. Така, градоначалникот на ВВС, Марко Колев во Студио 10.